Нашиот редовен термин за спорт. Денеска ќе го посветиме на разговор со Ивица Алексовски, тренер на бразилско џиу-џицу репрезентацијата на Република Северна Македонија. Господине Алексовски, добро утро. Добро утро. Се надевам дека ве фаќаме во добро утринско расположение. Се тренира ли наутро за некаква кондиција или тренизите ви се подоцна во текот на денот? Претежно од оправдани причини ни се во вториот дел од денот, бидејќи сепак овој спорт во Македонија и пошироко ретко е професионален, обично човек работи некоја друга работа, па рекреативно се занимава. И за пофалба е што ете и со таков тип на некоја динамика ние постигнуваме, да кажам, светски резултати. Тоа сакам да ве прашам, ќе се навратиме и бевте неодамна се вративте од еден турнир во Србија каде што добро поминавте, но сакам да ве прашам, има ли услови за професионализација на тој спорт во Македонија или тоа е сепак некаква многу далечна иднина и нешто што веројатно не може се уште да се достигне? Има, говорам, ова што ќе го кажаме, сепак е факт. Во последните 3 години имаме поголема поддршка од Агенцијата за млади и спорт, со некои минимални средства финансиски кои што им помогнавме на нашите натпреварувачи, освоивме значајни успеси. Например, пред 2 години во Рим, од 70 неколку тима, ние бевме втори, значи на светско ниво беше тоа, како држава бевме трети, наредните турнири во Милано и во Цирих исто направивме успеси. Така да ова подјемне кај нас, значи овдека благодарение што ја знам на оние војни што цело време се одржуваат на овој простор, во генот имаме, да кажам, имаме таа борбеност и би било убаво кога овој дел, да кажам, спортот како спорт воопшто, особено боричките вештини, ние како Македонија, како држава им посветиме поголемо внимание, зашто верувајте ми, стварно можеме да имаме успеси на светско ниво. Значи имаме тука материјал за да може да работиме, мислам на надпреварувачи, само ни треба онаа финансиска поддршка за да може тие надпреварувачи да вежбаат во добри услови, да имаат услови за добра исхрана, да се посветиме професионално, значи да им помогнеме од типот на психолози, на стручни доктори, така натаму. Сега бевте со 6 репрезентативци во Србија на еден турнир, од каде се вративте, ако не се лажам, со 2 златни медали и уште неколку други, сребро, бронзи и така натаму. Кој е принципот по кој го составувате одбирот на луѓето што ќе сочинуваат репрезентацијата? Ги бирате, колку клубови има во Македонија џиу-џицу? Постои ли некаква лига? Постои ли некакво официјално надпреварување кои што луѓето исполнуваат како во некои други спортови норми и така натаму, или е тоа сепак на поинаков начин поставено? Бидејќи се работи за релативно млада боречка вештина, па благодарение на Ultimate Fighting во последно време ептен популарна. Пред 12 на година формиравме нашата федерација за бразилска џиу-џица. Јас сум председател на таа федерација. Ги собравме сите клубови од Македонија кои што тренираат бразилска џиу-џица, тоа се моментално сме околу 10 члена. Организираме државни првенства, организираме, значи, турнири со кимоно и без кимоно, и ние сме уникатни, да кажам, по тоа, бидејќи во околината околу нас на Балканот се уште не се одржува таков тип на турнири. Благодарение на овие турнири, ние ги гледаме кои од нашите надпреварувачи од различни клубови се добри и ја составуваме таа репрезентација. Иначе овие турнири, кога се отворени турнири вакви, може да учествува било кој, но сепак самата припрема, самото изучување на одредени техники, припрема со квалитетен тренер, по квалитетни услови, со квалитетни спаринг партнери, кој што е најбитно, ќе си го даде своето на крајот од денот. Иначе оваа боречка вештина во Македонија, па ќе кажам, е релативно млада, 10 години, и за овие 10 години има направено доста успеси. Си имаме поврзано, значи како да кажам, на светско ниво со познати мајстори, има организирано премногу семинари, благодарение на моите залагања. Веќе 2 години во Македонија се одржува еден силен меѓународен турнир во бразилска џиу-џица, тоа е Абу Даби Про, каде што на некој начин ја рекламираме и државата и ние се истакнуваме како спортска нација, да кажам, во овој дел од боречките вештини. Да, јас знам дека јас имам синови кои што се на возраст од прилика кој што е
добра за претпоставам за овие спортови. Двајца од нив тренираат џиу-џицу и не ги знам сега сите детали околу вашиот спорт и така натаму, меѓутоа јасно ми е дека се работи за боречки спорт, но не се работи за агресивен, офанзивен спорт, туку се работи за спорт во кој што практично се користи силата на противникот за дефанзивни и за, како да кажем, одбранбени техники и повеќе. Некои велат дека џиу-џицуто е помалку како уметност во боречките спортови, дека за разлика од некои други поагресивни спортови, ова е сепак спорт во кој што треба една креативност и една интелигенција на оние што се занимаваат со спортот за да искористат силата на противникот. Морам да кажам дека се слагам 100% со она што го издвоивте, бидејќи е таква боречка вештина, денеска наоѓа се поголема примена во кај полицијата, кај армијата, кај службите за обезбедување, бидејќи во како да ви обяснам, во реална рамка, значи во практична рамка, буквално се темели, се базира на тоа да го совладаме противникот, да го доведеме на пот и да го контролираме. Тука ја искористуваме неговата сила, а за да имате подобра компарација за каква боречка вештина се работи во однос на другите, семинарите кои што ги изведуваме, да речам, во една детска градинка, значи едукативни семинари, кај што ги изведуваме во основни училишта и семинарите што сме ги изведувале, не знам, во специјалните одреди, во тигри, волци и така натака, техниките 99% се исти. Значи, тие техники што функционираат денеска во Ultimate Fighting, што функционираат во уличните борби, буквално ги имаме во сивито на бразилската џиу-џица и функционираат. Борбите што се одвиваат претежно на пот, каде што некој од гледачите ќе каже дека се досадни, се напорни и не се интересни за гледање, уствари еден вид, како што кажавте, како што напоменавте, на уметност. Тоа треба да го осетиш, треба да го видиш, треба да осетиш правилен тајминг. Тука, да речем, еден помал човек од 60 кг може да совлада човек од 120 кг. Ама збориме во реално. Не е боречка вештина од типот на фатиме ја раката па фрлиме, фатиме од тука па направиме ова. Тука е буквално спарингот е еден вид демонстрација на сите техники што ги изучувате. Тука се најинтересни децата. Ние имаме прекрасен тим од млади надпреварувачи кои што освоија многу медали на Балканот. Благодарение на светскава криза, морам да кажам дека моментално ние цел тим десеткуван. Значи седи дома, 80% не ни тренираат од овие причини. Кај децата овие техники се гледаат дека се ефикасни, дека помагаат и тоа е едниот дел на колачето. Вториот дел е со помош на оваа боречка вештина се изградуваат во цврсти, имаат прекрасно тело, ги учиме како да се хранат, како да се напаруваат. Тоа сакам да ве прашам, колку е важна исхраната, бидејќи гледам дека барем по децава се некакви специјални исхрани и така натаму се во прашање. Дали е тоа толку важен дел или сепак може и со, да кажеме, домашни услови да тоа се тера, да не мора да бидат прашаци, да не мора да бидат некакви специјални диети и така натаму? Па вака, во претежно сепак ќе кажам, ние сме тука со реално низок стандард, да кажам. Момците и девојките се спремаат во домашни услови колку има средства и пари. Правилно е да има добра исхрана, балансирана исхрана. Ние се трудиме тука од време на време, правиме семинари каде што викаме одредени нутриционисти кои што ги објаснуваат баш оној дел на исхраната пред турнир, за време на турнир, под турнир, бидејќи верувајте, најтешко на првачите име дента на турнирот, кој ќе влезе во сала во 8 часот за мерење, а треба да се бори вечерта во 7 часот. Тука треба ние да ги едуцираме, да ги школуваме кроз текот на тој ден, да кажеме, првачки што да јадат. Битна е таа исхрана претходно, за да може да ги напуниме на некој начин батериите, кога дојде денот на тренирањето, да може ние да бидеме во максимална форма и максимално припремени благодарение на оваа исхрана претходно. Ивица Алексовски, председател на Бразилско џиу-џицу Федерација на Македонија. Благодарам за овој утрински разговор. Ќе продолжиме ние со џиу-џицу и во текот на целата наредна сезона. Видите, сега ви се отвара малку и на вам просторот. Се надеваме дека и пандемијава со текот на неделиве ќе попушта, па ќе се вратат во полна сила и тренинзите, и спаринзите, и така натаму, нешто што во спорт со таков близок контакт како што е џиу-џицу е многу важно. Ви благодарам за утринскиот разговор.
Ви благодарам за гостувањето и за представувањето на нашите успеси на гледачите.